Претстојните празници лесно може да се претворат во неволја и драма, доколку се без соодветно безбедносно однесување, порачуваат од Штипскиот сектор за внатрешни работи и Штипската територијална противпожарна единица. Еден од клучните ризици во празниците се кражбите во домовите, бидејќи домаќините имаат свои планови, но нив ги имаат и криминалците. Опасност од нив доаѓа од сите страни, поради што од полицијата предупредуваат и сугерираат. Не објавувајте на социјалните мрежи каде ќе патувате за празниците, обезбедете дополнителна сигурност и контрола на влезните врати и прозорците, а по можност барем еден член од семејството или близок да биде дома. Препорачуваат од секторот за внатрешни работи Штип. Воедно апелираме до граѓаните во овој период на предновогодишни забави и семејни веселби да не седнуваат зад воланот доколку претходно конзумирале алкохол, имајќи го предвид сезонскиот предзнак на пиротехниката, се со цел да ја зголемиме свесноста кај младите, но и кај нивните родители, укажувајќи дека петардите не се играчка, туку опасни средства кои можат да нанесат ненадоместливи и трајни последици. Освен крадците, голем безбедносен ризик се и пожарите. Инсталираните кабли за празничниот декор, електричните споеви, но неисчистените оџаци и други фактори можат да направат драматичен хаос. Поради ова, порака имаат и од територијалната противпожарна единица од Штип. Да не се оставаат запалени свеќи без надзор, да не се користат неисправни светилки и да не се палат прскалките на елките. Предупредуваат од Штипската територијална противпожарна единица. Доколку овие апели се испочитуваат, тогаш празниците ќе бидат празници, а не драма.